Отворањето на нови работни места е едно од примарните и главните заложби на владата на Република Македонија, а мерките во таа насока даваат позитивни резултати. Во моментов се активни 28 мерки и оваа година се очекува преку активните мерки за вработување да бидат опфатени околу 13.500 лица, од кои најмалку 8.700 ќе бидат вработени. Вработувањата ни се во врвот на нашите приоритети. Имаме досега сериозен успех. Отворивме над 150.000 работни места со различни мерки и активности. Во голем дел преку привлекување на странски инвестиции, но во голем дел и преку охрабрување на домашните инвеститори да отворат нови работни места, да инвестираат, да отворат нови погони, нови производни капацитети, нови бизнеси, нови пазари. Но и значен дел беше и поддршката на Агенцијата за вработување преку големиот број на проекти што ги имавме. Како проектите што се за самовработување, оние до 3000 евра грантови и до 4000 евра за луѓе што биле стечеци. Така и другите проекти, како што се поддршката за инвалидни лица, за нивно вработување, како што е проектот за давање 1500 евра грантови на до 5 лица, она поддршка што ја дававме за млади до 29 години и веројатно нешто што минатата година беше хит, еве се уште трае и проектот Македонија вработува. Со активните мерки за вработување отворени се 34.000 работни места, а доколку се додадат, вработувањата со проектот Македонија вработува станува збор за 46.000 вработувања и тоа само преку политиките на Агенцијата за вработување. Денеска во Република Македонија според последните податоци имаме 711.000 вработени лица. 711.380. А имавме 560.000, имавме 2005-2006 година. И стапката на невработеност така е намалена на рекордно ниско ниво 25,5%, што е споредено со рекордот што беше во 2005-та 38,7%, значи 13% поени пониско. Е сега јас, ако дозволите, само две работи да кажам во врска со невработеноста, што две заблуди што се пробуваат во јавноста да се презентираат. Првата е дека овие работни места не се креирани во приватниот сектор. Тоа е неточно, бидејќи од 150.000 работни места, најголем дел се креирани токму во приватниот сектор. Со мерките за самокредитирање од 2008 година се формирани 5200 работни места, а кај земјоделците бројката 1300 работни места. Сите мерки што се прават се комплементарни на останатите економски политики и слично на вице-премиерот Ставрски, главните реформи, главното подобрување на бизнес климата е сепак правено за домашните инвеститори. И ако се погледнат и други статистики на страна да вие што се како вработувања, вкупното ниво на инвестиции од домашни инвеститори е неколку кратно поголемо секоја година од оние што се странските. Покрај 28-те активни мерки, во текот на месец февруари ќе бидат објавени две нови. Во текот на месец февруари, веќе следната недела, во вторник, планираме објавување на две мерки. Првата мерка е поддршка за отворање на работни места за микро и мали компании. И втората мерка која што планираме да ја објавиме е обука за глуви лица и за лица со оштетен вид и слепи лица. Во делот на самовработување со грантови од 3000 до 4000 евра, првиот оглас е веќе излезен, истиот трае до 5 февруари, а вториот ќе биде објавен во мај годинава. Првиот оглас колку? 500 лица ќе бидат офатени, 500 гранта, а во вториот ќе бидат офатени 400. Со тоа што после вториот оглас ќе ги најдеме и оние дополнителни компании кои што се брзо кои имаат добра идеја, кои што имаат добар проект и одржливи бизнеси, ќе добијат дополнително уште 2000 евра грант исто во пример и проматериали. За успешноста на мерките говорат статистиките, кои покажуваат дека се отворени околу 150.000 нови работни места во период од 9 години. Тоа значи дека 150.000 невработени лица се вработиле и дека нисто толку семејства им се подобрил животниот стандард.